Денеска или најдоцна утре Министерството за финансии ќе упати писма до над 15 комерцијални европски и светски банки, како и до финансиски институции за да видат дали ќе ја финансираат брзата железница во вредност од 1 милиарда и 910 милиони евра. Повикот ќе трае до крајот на месецов. Според министерката за финансии, освен што се донесе одлука нејзиното министерство да го испрати писмото во рок од 5 работни дена, на владина седница бил презентиран и документ кој содржал информации зошто банките би требало да го финансираат овој проект. Вие велите немаме, јас имам некакви информации. Ве молам, прашајте во Министерството за транспорт. Јас не сум министерот кој што го прави проектот. Јас на влада сум добила информации, ме задолжиле, тие информации ги разгледала целата влада. Колективен е орган во одлучувањето. Ние сме си ги кажале нашите видувања по однос на информацијата која што сме ја добиле и врз основа на тоа понатаму не задолжиле да си продолжиме постапка во прибирање на податоци. Инаку во документот со кој се бараат пари од банките, клучен аргумент е дека оваа брза железница е од стратешка важност за Македонија, но и за Европската унија, како од транспортен, така и од еколошки аспект. Се наведува дека 1 километар би чинело околу 8,8 милиони евра. Или ако тоа се пресмета на изградба на 200 километри двоколосечна пруга, тоа би чинело 1,76 милиарди евра. Изработката на проектната документација, основниот проект, надзорот и експроприацијата би чинеле уште 250 милиони евра. Со ова вкупната сума на пругата би била 2 милиарди и 10 милиони евра, од кои милиарда и 910 милиони ќе бидат од странските банки, а 100 милиони од буџетот на државата. Димитриевска Кочевска вели дека во јавноста лошо се пренесува дека ние сме се задолжиле кај Велика Британија. Прво не го земаме кредитот од Велика Британија. Навистина многу се изместија работите во начинот на кој што се комуницира. Ние склучуваме договор за соработка со Велика Британија, каде што британската експорт банка е таа која што ќе даде гаранција дека доколку не го враќаме кредитот, тие ќе го вратат во наше име, што во суштина значи нашиот кредитен рейтинг на некој начин го подобруваат за да може да добиеме пониски каматни стапки. Суштината и конекцијата помеѓу нас и британската банка е во тој дел. Министерката за финансии останува на познатиот став дека ова задолжување нема да го зголеми јавниот долг и дека се е под контрола. Таа апелираше да не се создава во јавноста фама околу ова прашање, бидејќи тоа може да влијае на каматите што ќе ги добиеме за еврообрзницата која се планира за наредната година, а со која ќе треба да се вратат 700 милиони евра од старо задолжување.